Според моменталната состојба, навистина ова би требало да биде последна седница со градоначалниците од Источниот Плански регион, воколку не се променат одредени работи на ниво на држава. Меѓутоа, од досегашниот период на соработка, значи, овој состав на градоначалници навистина покажа голема енергија и разбирање за потребите и работата на центрите за центарот за развој на Планскиот регион. Соработката што беше помеѓу мене како раководител, бидејќи мене ми ова трет мандат, значи трет совет на градоначалници, а на мене трет мандат како раководител на центарот, имам одлично искуство со сите состави на градоначалници, меѓутоа реализирани се вкупно 60 проекти, од кои што 54 се веќе завршени, а останатите се во фаза на имплементација, односно реализација. Конкретно би можела да кажам дека еве сега овие неколку дена почнува реконструкција, адаптација на општинската зграда на Општина Кочани. Тоа е проект што го носи насловот «Зелени згради за заедничка зелена иднина», каде што Центарот за развој на Источниот Плански регион обезбеди средства од европските фондови преку програмата за прекогранична соработка со Република Бугарија. Паралелно со тоа имплементираме еден друг проект, тоа е со клиничка болница во Штип, каде што дел од средствата се наменети за меки мерки, а остатокот од средствата се за набавка на опрема за одделењето увонос и грло. Пред некој ден го потпишав договорот за реализација на три регионални проекти во 2017 година, кои што се финансирани од страна на националниот буџет преку програмата за рамномерен регионален развој во вкупна вредност од 14 милиони денари и околу 2 милиона денари кофинансирани од страна на општините. Се работи за проект регулација на Виничка река прва фаза, некој проект кој што е по буџетот е повеќе од 100.000 евра, заедно со кофинансирањето од страна на Општина Виница. Потоа имаме изградба на спомен обележието на загинувањето на Никола Карев во Свиланово. Овде ми се партнери Општина Кочани, Општина Зрновци и Општина Чешиново Облешево. Се работи исто така за проект нешто повеќе од 100.000 евра. И имаме еден проект регионален етнопарк во Општина Зрновци, кој проект е некаде со кофинансирањето од страна на Општина Зрновци околу 50.000 евра.